интервенирал од да биде вработена кај него во институција ќерка на фамилијарна пријателка. И да не интервенирал, ќе била вработена бидејќи имала положен административен испит, сите посебни и општи услови за вработување ги исполнувала. Кога се вработило лицето, дошла нејзината мајка и во плик му дала 3000 евра. Со извинување дека нема 4, бидејќи тарифата за вработување моментално во администрација е 4 до 6000 евра. Кој сака нека е, оваа влада нема да толерира таков тип на однесување и ги охрабрувам сите граѓани кои што се соочиле со ваков тип на проблем, веднаш тоа да го пријават во соодветен орган. Драган, за оваа идеја за воведување на, да, на висока раководна служба. Во Македонија, значи, на 20-тина илјади луѓе, да имате 250 до 300 раководители, да речеме дека е океј. Некој мора да раководи. Така да, за да оценам дали е тоа добро или не, прво мора да се случи. Јас не сакам воопшто да кажам не верувам. За да се постигне такво нешто, значи, за овој предлог, прво треба да има еден консензус меѓу партиите дека следната влада нема прво тоа да го смени.